Муслиманските верници денес го слават Курбан Бајрам, празникот на солидарноста, помирувањето и хуманоста. Празнувањето започнува од рано наутро со молитва во џамиите Намаз Бајрам, откако верниците ќе ги посетат вечните почивалишта на блиските починати. Празнувањето продолжува со посета на домовите на роднините, пријателите и честитки за среќа и здравје. Домашната трпеза за овој ден е богата, а неизбежен дел од неа е традиционалната баклава. Idemo ujutro se klanjamo. I posle dojdem, jadem. Posle kolim kurbanom. I posle šetamo kao familija. I to je. U sabajle idemo se klanjamo tamo, pa posle idemo kaj tetkite, kaj sestra, kaj što imaš rodnini, ideš tamo da gi posetiš. A prvo idemo kaj grobišta, tamo naš, taka ni je vera ta, idemo tamo da proslavimo, pa posle dojdemo doma, jademo lep, slatkiše što ima nešto, to je to. Mi sa to ga razdelimo, kolimo što je bik ili nešto drugo i ги носиме кај што тие што немат да јадат, мислим. За тоа празникот што имамо, ги делимо да ги слават и тие да се почитуваат како луѓи, како тоа е тоа. Една од карактеристиките која го означува овој празник е принесувањето жртва курбан. Курбанското месо треба да се дели на три дела, еден за сиромашните, втор за роднините, а третиот се остава за домот. Освен славењето со семејството и пријателите, традициите на празникот налагаат верниците да ги помогнат сиромашните, да покажат хуманост и солидарност и да го поделат тоа што го имаат со оние на кои им е потребно. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Во името на Аллах, милостивиот, самилосен. Еселаму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух. Мирот, милоста и благосостојбата нека бдеат над вас. Почитувани браќа и сестри, драги верници, Возвишениот Аллах Џеллешанух во Курани Керим вели: Да, ние ти дадовме добро изобилно, па клањај му се на Господарот твој и заколи курбан. Оној што те мрази ќе остане без навистина помен. Празникот Курбан Бајрам не потсетува на најдобар начин на божествените учења за рамноправност, правичност, единство, солидарност, милосрдност и пожртвуваност, принципи кои што го тераат човештвото да размислува за добрината и за тоа што го сака Семоќниот. Затоа, да се радуваме заедно за овој бериќетен ден, останувајќи доследни на принципите на исламската вера, кои што негуваат човечки и универзални вредности. Во името на Муфтиството на ИВЗ на Тетово и во моето лично име ви го честитам празникот Курбан Бајрам, барајќи од Аллах Џеллешануху да ги прими нашите молитви и курбани. Курбан Бајрам во муслиманската религија е поврзан со одењето на аџилак во Мека и Медина, што го означува петтиот столп на исламот. Овој празник без сомнение е светол празник, бидејќи ја одбележува нашата верност и искреност кон Семоќниот Аллах Џеллешану, кој што токму воочи на овој празник ја усаврши нашата вера, комплетирајќи го величествениот Куран. Курбан Бајрам, то значи, драги верници, е празник во кој што снажно се пренесува пораката за племенитоста и милоста на нашиот Творец, Аллах Џеллешану. Празникот Курбан Бајрам се слави три дена.